Денес остваривме средба со членови од Граѓанската организација за дијабет од нашиот град. Се договоривме за начинот и темпото на понатамошната наша соработка. Се договоривме да локалната самоуправа им овозможи престој да имаат на еден дел од старата општинска зграда. Исто така ќе помогнеме и со финансиска помош на оваа организација, затоа што овие луѓе секој ден ги има се повеќе и повеќе, не само во нашиот град, туку и во светот. Дијабетичарите се голем процент од нашата популација, тие имаат посебен третман на живот, затоа ги поддржуваме во секој поглед, ќе ги поддржиме на секој начин, како локалната самоуправа, така како и граѓанска асоцијација од нашиот град. Овие луѓе мораат да функционираат како сите останати. Исто така, сакам денес да му го честитам Светскиот ден на дијабетот, 14 ноември, и годинашното мото, менувањето на дијабетот. Менувањето на дијабетот вистински треба да се насочи во прав начин, затоа што овие луѓе функционираат во посебна една состојба, кој што од мали нозе, многу деца, многу пациенти се соочуваат со овој проблем на повисоко ниво на шеќерот во крвта и сите заедно треба да направиме и како локална самоуправа, и како општество, и сите здравствени институции, и вие како здружение на граѓани, мора да се соочиме и да најдеме начин како да го негуваме ова и како да се лекува оваа опака болест која што има се повеќе и повеќе во светот. Денеска сум толку возбудена што од прва градоначалникот не покани да дојдиме и да се соочиме со нашите проблеми. Досега јас упорно барав просторија за да се состануваме како граѓани со дијабет, но во никој случај не ни беше пружена помош. Овие две години имавме голем проблем со инсулинот и многу пациенти, почнувам од мене, имавме тешки моменти со хипогликеми, хипергликеми, што стварно по земи лежеа пациентите, преку ноќ тоа им се случуваше и инсулинот се боревме да биди подобар, ама тоа е тоа. Не можевме ништо да успеевме. Одржувавме состаноци со комисијата во Скопје за дијабет. Ни беше кажано дека тоа е многу добар инсулин. А последиците кај заболените се огромни, навистина. Многу членови на Здружението починаа, беа во години, но стварно не беа за да починат. Во Македонија? Во Прилеп има 3962, тројца заболени, регистрирани досега. Во март 2017 јас од Заводот побарав бројка и многу добро ме примија и ми обезбедија и колку млади има, колку повозрасни, колку постари. Млади кај нас има веќе ми со 20, 24 години, веќе се во подминати години. Сега во моментот ќе почне да се менува, мора да ја чекаме 2018 да почни и да ни овозможат најнови инсулини и подобро да се лечиме.